Ако, почитувани социјалдемократи пред се, ве прашам, што со пренатрупаната државна администрација од страна на ВМРО-ДПМНЕ? Да им кажете дека Заев беше во Валандово и рече дека ќе ги бркаме. Ќе ги избркаме од работа и тоа да го знаат. Свесни сме дека ако сакаме да бидеме власт, ќе влеземе тимски, од хигиеничар до министер, во секој ресор во државата и така имаме намера да ја водиме Република Македонија. И кога се дружите со нив, велат: „Вие сте меки, бе, вие заборавате. Вие ќе одмине времето и ќе бидете пак исти, ве знаеме.“ Да им кажете исто така, беше Заев, апсениот Заев. Живи луѓе има да јадеме после тоа. Новиот концепт, кој што се повеќе ќе го слушате, кој што ќе значи и намалување и кастрење целосно на администрација. Од една страна ќе значи отварање на наши работни места за нашите луѓе. Ако сме успеале во ова време сите наши активисти да ги згрижиме со минимум барем еден член од нивното семејство, сега поминавме во фази да ги згрижиме нивните братучеди. Јас се радувам што ваквите нови пракси, кои што ги применуваме во една Струмица, во едно Охрид, во едно Куманово, во еден Карпош, се пракси на партијата.